култура за 2019 година е прифатена од страна на Министерството за култура и воедно имаме добиено решение со кое Куманово се прогласува град на култура за 2019 година. Ја користам оваа прилика да се заблагодарам на ресорното министерство и воедно на владата, бидејќи ова е само едно признание во пресрет на тековната 2019 година и големиот јубилеј за нашата општина, пет века постоење на општина Куманово. Воедно сме известени дека на нашата апликација, со која што аплицираме со различни настани и манифестации за тековната 2019 година, со вкупен износ од 15 милиони денари на годишно ниво, ни се одобрени средства од вкупно 3 милиони денари кои што ќе бидат поддршка за сите овие настани и манифестации. Воедно ве информирам дека општина Куманово за оваа тековна година, во рамки на редовната програма за културни настани и манифестации, обезбеди буџетски средства од вкупно 10 милиони денари и дополнителни 3 милиони денари кои што ги добивме од ресорното министерство. Се скромни средства, сакајќи достоинствено да ги одбележиме овие пет века Куманово, ќе искористиме можноста и ќе упатиме директно допис и барање до владата за да излезе во пресрет на нашите барања, како би можеле овој голем јубилеј за нашата општина, а воедно и државата да го одбележиме на најсоодветен начин. Воедно општина Куманово, во соработка со сите институции на локално ниво кои што се во делот и сегментот на културата и спортот, во заедничка соработка во следниот период ќе го одбележи најдостоинствено јубилејот пет века Куманово со различни активности, тргнувајќи од различни културни настани во делот на онаа што значи театар, музика, концерти и сите останати спортски манифестации кои што се вообичаени за нашиот град. Благодарам. Повелете дали имате прашања. Доколку нема, ви благодарам. Не на ова тема.